Кучињата скитници и понатаму шетаат во голем број по кочанските улици. Граѓаните стравуваат за својата и за безбедноста на децата, па затоа од комуналното јавно претпријатие Водовод редовно организираат акции за заловување на кучиња скитници. Заловувањето не важи за малите кученца, бидејќи не подлежат на програмата „Залови, стерилизира и врати“, како и за маркираните кучиња, од причина што кучињата со ушни маркици не претставуваат опасност за граѓаните. За граѓаните ушната маркица и не претставува некоја голема гаранција за тоа куче. Тие и понатаму остануваат загрижени за својата безбедност. Последен период КП Водовод вршат заловување на кучињата скитници. Дали мислите дека нивниот број се намалува? Па мислам дека се намалува. Претставуваат ли кучињата скитници опасност за вас? За мен не претставува. Имавте ли некој случај кога ве нападнале или Не, не, не. Па не знам бројка која и знае точно, него сигурно дека они Водовод вршат некоја акција која имат и собират и тие скитници. Претставуваат ли тие опасност за вас? Како нема, граѓаните се секој пат на удар. Подобро е да се намалат, да ви кажам отворено. Оти не можеш да седиш до дома, а да не те лаат кучињата. Они кога се у група причинуваат голема штета и напаѓаат ги луѓето. Па ја мислам дека се зголемува. Навечер околу Трговски ври од кучиња, по другите населби исто. За мене воопшто не, ама за деца, за жени, за тие по... Запознаени сте со случај да нападнале некој или слично? Па, прошлиот пат една жена кажуваше, вика дека нападнале ја. Треба да се стави некој ред за тоа. Кучиња се многу, повише се кучиња него луѓе. А дали тие претставуваат опасност за вас? Не само за нас, за комплет, за населението. Се собира толку многу во друштво, хајки, што можат да нападнат, да изедат и човек у ден, а не у ноќ. Многу е небезбедно и страшно. Ви се има ли случајно некоја куче да ве нападне? Мене лично не, али гледам луѓето како бегат и јас се тргам настрана од него. А за да не думаме па за деца, што е многу опасно, оно сака да иде да го виде, а може и директно да го рипне и да го изеде. Последната акција за заловување кучиња од страна на комуналното јавно претпријатие Водовод беше спроведена во вторникот, каде што беа заловени околу десетина кучиња скитници. Сепак проблемот останува и кучињата бездомници во групи се шетаат по улиците во Кочани и ги плашат граѓаните кои во летниот период сѐ повеќе излегуваат на прошетки.